Добар ден на сите. Ви благодарам. Денеска заедно со директорот и со државната секретарка, која е воедно и национален координатор за борба против нелегална миграција, сме во посета на граничниот премин Богородица со една цел да искажеме благодарност и пофалба за тимот кој изминативе неколку дена навистина успешно се справи со борбата против илегалната миграција. За само девет дена покажа многу големи резултати и ќе ви кажам бројките. Откриени се 878 илегални мигранти кои се обиделе на илегален начин да ја поминат нашата граница, односно долж територијата на државата, од кои само 680 се на овој граничен премин. Пред некој ден има една исклучително успешна акција, кога само во една акција се зафатени 142 мигранти. Лицето кое го сторило тоа кривично дело е идентификувано и против него во соработка со јавното обвинителство ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Ова го потенцирам заради тоа што и борбата со илегалната миграција е еден од предизвиците со кои нашата држава се соочува и во престојниот период, особено сега заради зголемениот ризик и од пренесувањето на болеста, треба да биде ставен акцент на нејзе. Честитки уште еднашка до колегите кои навистина успешно се справуваат со сево ова и можам да ги истакнам како позитивен пример за останатите колеги во Министерството да им помогнат и да го следат нивниот пример. Ви благодарам.